Нашата Ирина е на линк и не очекува, не е за жал во Финска, е во Скопје и не очекува да ја поздравиме и да ја вклучиме, се разбира, поврзано со денешниот датум 21 март, денот на лицата со Даунов синдром, поддршка за Анив и за семејствата каде што има вакви лица. Ирина, добро утро и ти посакувам убав разговор. Добро утро, Суза, до тебе. Голем поздрав до вас во студиото и до нашите гледачи. Ова утро се јавуваме од центарот на град Скопје, од просториите на центарот за лицата за Даунов синдром. И како што кажа Суза и на почеток на емисијата, денеска е меѓународниот ден на лицата со Даунов синдром. Ова утро сме во просториите, како што кажав, на центарот за лицата со Даунов синдром, односно овдека овие простории ги се исто така и од Сдруженијето Трисомија 21 и веднаш до мене Лепа Трпковска, која што е член на Сдруженијето Трисомија 21 и госпоѓата Јамболка Димитрова, која што е председателка на Сдруженијето на лица со Даунов синдром Трисомија 21 и овдека ќе ги представиме нашите Марио и Стефан, кои што се заедно со нас ова утро и играат Не лути се човече. Јас прашав како е на македонски. Човече е на македонски, така. Марио и Стефан, добро ви утро и на вас. Е така. Е сега разговорот ќе го почнеме со Лепа Трпкова. Ке ни кажете за почеток да ги информираме гледачите што значи Трисомија 21. Ова е називот на вашето здружение. Нашето здружение се вика Трисомија 21. Тоа е потекнува од оваа состојба на лицата со Даунов синдром е резултат на дополнителната копија на 21-виот хромозом, која што уште се вели и Трисомија 21. Ова здружение Трисомија 21 функционира веќе 11 години и е формирано со од родители на лицата со Даунов синдром. Ние се одлучивме на ваков чекор, бидејќи бевме некако за да дојдеме подобро до побрзо и подобри поточни информации за овие лица, затоа што многу тешко се доаѓа до вакви информации за нив, да го подобриме квалитетот на нивниот живот, да постигнеме социализација кај овие деца и да бидат вклучени во секој сегмент во општествениот живот. Кои се активностите на вашето здружение? Кажавте дека веќе функционирате 11 години. Јас, разгледувајќи ја вашата Facebook страна, видов дека имате многу активности, организирате и приредби, и настани, последно еве за денот на жената 8 март. Така. Имаме премногу настани, значи, и сакам да кажам дека ние функционираме во дневниот центар за лица со Даунов синдром, кој што е отворен од страна на Министерството за труд и социјала и од Центарот за социјални грижи. Тука во предпладневните часови, од 8 до 16 часот, функционира стручна екипа од Центарот за социјални грижи, од педагог и дефектолог и работат со индивидуално со деца. А ние функционираме во попладневните часови после 16 часот. И е веден апел до сите родители да ги носат децата во центарот, затоа што стварно има бенефит од овде. Сакам за активностите на брзина, нели, во интерес на времето. Имаме премногу активности. Ние почнавме најпрво со први, мислам дека бевме, со кои што направивме една представа од пет бајки и настапивме во театарот за деца и младинци, каде што учествува на сцената беа само децата со лицата со Даунов синдром, значи, и беа облечени во оригинални облеки кои што ни позајми македонската радиотелевизија. Беше преубава, салата беше претесна да ги прими заинтересираните кои што сакаа да ја погледнат оваа представа. Од тогаш се редеа и други представи, Пинокио, Дрво низ времето, каде што организираме, учествувавме оваа година и на млад, сега малку измешано, и на млад отворен театар во МКЦ, каде што рамо до рамо со сите други останати театарски групи учествувавме и ние и се боревме за награда и добивме многу позитивни критики.
Инаку, како сдруженија, исто така имаме организирано и еден танцов инклузивен фестивал, кој што се одржа во Театар Комедија по повод 21. март. Исто така имавме и Пинокио, театарската представа, која што ја одржавме во и добивме награда за... Многу активности. Убаво кажавте, апел до сите родители кои што имаат дечиња со Даунов синдром да дојдат овде на едно дружење, да ги посетуваат вашите работилници. Сакам само да го спомнам првиот инклузивен хор кој што го направивме, тоа е со колектив Ветерница. Тоа е првиот градски инклузивен хор на Трисомија, каде што се изведуваат македонски народни и забавни песни. Јамболка, вие сте председател на Сдруженијето Трисомнија 21. Би сакала вас да ве прашам, накосо да ни кажете кои се предизвиците на лицата со Даунов синдром и вие како родители, што барате од државата, каква помош барате од државата? Дали ви излегува доволно државата во пресред кога станува збор за овие лица? Сега предизвици со овие лица имаат од своето раѓање па до крајот на животот. Значи, они се сретнуваат уште веднаш во старт со едно неорганизираност со од страна на државата, да речеме да има изготвена една политика како да се третираат овие лица уште во почетокот после нивното раѓање, односно не е застапена раната рехабилитација, него е оставено родителите да се снаоѓаат кој како знае и уме. Во однос на рехабилитацијата се мисли за вклучување на физиотерапевти, дефектолози, логопеди, што факт е посебно овие последните се голем недостаток во градов, сигурно и во државата, и тоа е една скапа работа која се скапи часови кои се платјат приватно затоа што поради недостигот нема термини за да бидат вклучени овие лица, а што им е необходен овој третман. Другата работа после нели од кога се мали овие третмани што ги праѓаат, еден делумно се реши во нашата држава во однос на инклузијата, тоа е со школството, затоа што пред 15 години и 20 години, не кажам, не беше замисливо овие лица да бидат примени во редовните градинки, во редовното образование. Да, за пред 15 години почна да се зборува за таа инклузија, па се прават полека чекорите, многу бавно, за да последните две години се створи малце подобри услови за инклузија со вклучување на асистентите. Гледам дека сега родителите се малку поумирни во однос на дека се позадоволени потребите во однос на... Подобруваат нештата. Наредните работи што треба да се решават, затоа што овие деца ќе ги завршат, и средното имаат право на инклузија во средното училиште да се вклучат, се разбира доколку и они имаат капацитет сето тоа да го, нели, да го издржат во редовните училишта. Наредна работа, овие деца ќе заврсат средно училиште и што понатака. Значи, им останува, како што кажавте, ние се наоѓаме овде во Дневниот центар за лица со Даунов синдром, кој е голема благодарност до Министерството, затоа што е специализиран на овој центар за овие лица, отворен е 2019. Значи, тие деца не смеат после завршување на средното школа да останат дома. Тоа е апел до родителите, искуствено, гледајќи ги некои деца што остануваат дома, какви последици имаат, и апел ова да се вклучат, да се инклузираат во секојдневието, во животот и овие лица, значи, да го посетуваат дневниот центар, затоа што тука добиваат, нели, третман, животни учења на животни вештини, се има стручни лица до 16 часот, обезбеден им ја и превоз, взимање од дома и враќање од дома, и како што кажавте во почетокот, имаат малите деца, значи што одат во училиште, имаат индивидуален третман нивен. Втората работа што треба да се подобри во иднина, тоа е запослувањето. Некои, затоа што многу од овие лица, независно што се со интелектуална попреченост, ја ипак имаат одредени способности и желба и можности, значи, доколку им се дадат услови, им се створат услови да придонесуваат во обштеството, односно да бидат вработени.
За жал тоа се случува, има доста злоупотреби во државата со тие фондови што ги даваат на правните лица за ангажирање на овие лица со посебни потреби, што е резултат на недоволниот мониторинг од страна на државата и контрола, и се што се случува, како што слушаме, ќе ги запослат децата по завршување на проектот, ќе ги отпушта. Што е решението, тоа не е тоа решение. Меѓутоа имаме големи проблеми, мора да го кажам ова, затоа што тоа е барање на сите родители што имаат деца по возрастни од 26 години, во државата испаѓа дека лица со посебни потреби се до 26, после 26 како да им се губи таа посебноста и се третира, нема никаков однос и третман на посебен третман како лица со посебни потреби. Во однос на паричниот се губи нивниот посебниот додаток, они добиваат некаков, доколку им се одобри туѓа нега, може и тоа и да не им биде одобрено, доаѓаат мурат на контроли по 2 години, како дека Дауновиот синдром ќе им исчезне, сваќате таа попреченост. И би сакала да кажам дека сме дека се поставени родителите во сите во понеравноправна положба, посебно вработените, затоа што родителите што не работат, тоа е добро што направи државата да добиваат одредена доместок, трајна доместок после 60-та година. Добро е што одредени родители кои работат можат на скратено работно време, пола им го платја државата. Меѓутоа што направија со за родителите на овие деца кои се во редовен работен однос, кои не ги користат овие работи, они не мора да чекаат до 62 години да се пензионираат, ниту пак имаат некакво дополнување. Значи, јас сметам дека државата во наредниот пет, затоа се наредниот период мора да најде решение и овие луѓе да бидат бенефицирани, дали тоа со скратен работен стаж, дали до 55-58 години, дали дополнување, затоа што и тие се исто како сите други ги имаат деца со посебни потреби. И јас само ќе надополнам пред крај на разговорот да не го прославуваме, да го него одбележуваме само денешниот ден како ден на лица со Даунов синдром, туку секој нареден ден да бидат тие вклучени се повеќе во јавноста за да се запознаат луѓето и јавноста со нивните потреби, бидејќи тие се секако дел од нашето општество. Јас само пред крај на разговорот би сакала Марио и Стефан да прашам дали има победник, дали победи? Победникот Хасум. Ти си. Браво, честитки. Ама сега ќе го прашам и Стефан. Стефан, дали ти победи? Да. Честито и за тебе, бидејќи ова е не лути се човече, нема тука лутање, двајцата сте победници. Ви благодарам на сите за одвоеното време што ги отворивте портите за нашата екипа. Го одбележавме ви и ние на некој начин денешниот ден. Само накусо со председателката, како ќе го одбележите денес денот? Вообичаено ќе биде, значи тоа ќе биде со дружење на нашите деца во дневниот центар, ќе им организираме работилница, мини забава и тоа така ќе биде како секој ден. Се битно е во текот на годината како се работи и што се постигнува, не е само. Ви благодарам на сите ова утро што одвоивте време за нашата екипа, ќе ве оставам сега да си продолжите со вашата секојдневна работа. А ние овдека се одјавуваме од Дневниот центар на лица со посебни потреби, студио, ако се слушаме, ако имаме некое прашање, можеме да одговориме од овде. Јас само ќе упатам еден огромен поздрав од овде, од студиото на Алфа Телевизија Ирина, до сите присутни денеска ова утро во центарот за лица со Даунов синдром. Знам дека херои се сите членови во семејствата каде Точно. Што има вакво лице. Ве поздравувам и сакам воедно да ве поканам сите вас на еден голем настан во чест на токму на лицата со Даунов синдром, кој што ќе се случи во сабота на 23 март, така доаѓа сабота, нели? Винаријата Стоби во Градско е прокровител на оваа манифестација која од 2019 година поред се случува токму на нивни терен, ќе има многу дечиња од многу центри присутни заедно со нивните семејства, ќе настапува еден голем дел од нашата естрада под мотото Хуманоста на дело 2024 ќе се случи и овој настан, целодневно денско дружење со почеток на програмата од 14 часот, прошетка низ винаријата и се остава Станато ќе биде тоа еден убав настан каде што ќе се донираат и средства, всушност и влезниците на гостите кои што ќе дојдат, ќе средствата за ќе бидат наменети токму за овие лица, ќе има и аукции, ќе има и многу други случувања.